Општина Кочани обезбеди 125 милиони денари, што до крајот на оваа година ќе ги вложи во изградба и асфалтирање на 30 улици во градот и во населените места. Сообраќајниците што ќе добијат асфалт се со вкупна должина од 13 километри, при што две се веќе во фаза на градба, за 17 е избран изведувачот, а за осум улици во тек е јавниот повик за прибирање понуди од градежните фирми. За останатите во подготовка е тендерската документација за јавниот повик за избор на изведувач. Скоро половина од улиците што ќе се асфалтираат се во градот, односно во населбите Прокар, Каварница, Лесна индустрија и Усова чешма, како и во близина на споменикот на Слободата и кај старата филтер станица. Градежната механизација на изведувачот е подготвена и се чекаат соодветни временски услови за да почнат градежните активности и на 10 улици во селата Оризари, Тракање, Долни Подлог, Мујанци и Прибачево. Освен тоа, во руралниот дел ќе се асфалтираат по 2 километри локални патишта, од местноста Крушка до Ајдар и од населбата Оризари до локалитетот Добра Вода. Покрај изградбата и асфалтирањето на нови улици, почнати се активности за реконструкција на уште девет улици во градот, на кои ќе се отстранува горниот слој на асфалтот и ќе се поставува нов. Во програмата за рехабилитација влезени се улиците Раде Кратовче, Гошо Викентиев, Тодосија Паунов, Четврта македонска бригада, два крака на улицата Маршал Тито, Илинденска, Плачковица, Коста Рацин и 9 мај, за кои ќе се вложат околу 46 милиони денари, што се обезбедени по разни основи. Со програмите за уредување на градежно земјиште за помалите улици во градот и во населените места каде што пристапот на механизацијата за асфалтирање е отежнат, планирано е да се бетонираат коловозите.